Дали би оставиле бакшиш на келнери? Па сега, зависи од расположението. Ако се е таман, ќе оставиш нешто, ако не. А на земјоделци? А што на земјоделците? Дали треба да добијат бакшиш? Па треба. Па бараат субвенција. И сите треба да добијат. Па зависи. Ако обрне пажња, оставам секој пат. А на земјоделците дали треба? И да. По никој начин. Не би оставила. Фала Богу, па не сме имале прилика сега да бидеме скоро у кафана. Некогаш сте бил? Да, али тоа не сам го употребувал. Па не сам до тоа ниво дошол да имам вишок на пара, па да оставам им бакшиш. А на земјоделците? Може. Па и на нив некош исто цеди, да. Не, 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 и тамо нема бакшиш никаде. Дали на келнерот треба да се остава бакшиш? Не. Зашто? Па зима си плата он, зашто тоа? Тоа е платено. Плюс тоа не е добра услугата. Јас сум одела по кафани, значи нема добра услуга. Не. Не. Не, бе, не, не. Нека си заработи своето. А бакшижот, ако сакаш од срце, а иначе другче не. А на земјоделците? Земјоделците? Да. Е, земјоделците не и рачунат народ. Ја у кафана не одам. Не, а? Никако. И сега што правиме, ако ве повикаат, нема да отидете? Не, не, не. Дали на келнерот би им оставиле бакшиш? Па ако ми го направи ќеф, оставам. Зашто да не оставам? А на земјоделците? А, они нека скарат нивот. Они нивот нека скарат. Штом ти го прави некој мерако? Па ако имам, зашто да не? Зашто да не ако имам? Да, би требало тоа, секаде е у западот тоа тачно, ама кај нас уште не. Вие лично дали би оставиле? Би оставил ја. Да, оставил. Колку што е, толку. Ситно. А на земјоделци? На земјоделци, не, тие се печалат. Тие печалат.